Ohridke bile ponso turisti za новогодишните празници. Хотелските капацитети се веќе распродадени. Најголем број од туристите се од соседните земји, Бугарија, Србија, Црна Гора, но и од подалечните, Полска, Романија и Унгарија. Најпримамливи се тридневните новогодишни пакет аранжмани. Оваа година за среќа на Охрид, за среќа на сите нас, имаме една одлична ситуација, која што во изминативе години не беше случај за нас како туристичка дестинација за Охрид. Оваа година, ако судам по според резервациите на хотел Силекс, еве ќе предвидувам дека ќе имаме успешен дочек на новата година, имено уште во при крај на месец ноември, хотелскиот капацитет е целосно исполнет. Градот веќе е потврдена атрактивна балканска дестинација за новогодишните празници. Во празничен, накитен амбиент и богата забава, блескавиот Охрид уште еднаш ќе се погрижи гостите да имаат незаборавен престој. 6 дена последователно ќе имаме забавна програма која што во деновите пред дочекот на нова година ќе биде пополнета со изведувачи од охридските основни и средни училишта како и другите музички групи кои што придонесуваат во збогатување на оваа програма. Добра забава и богато новогодишно мене нудат и охридските угостители. За најлудата ноќ на Охридскиот плоштад ке пее позната македонска звезда, чие име за сега не се открива.